Штип ќе ангажира 10 лица за помош во образование и нега. Од оваа година ќе се работи помалку за повеќе пари. Ангажираните ќе работат 9 месеци по 20 часа неделно за сума од 9000 денари. Досега, општинско корисната работа предвидуваше, меѓу другото, и нега и помош на стари и болни лица. Годинава приоритетите се поинакви. Работните позиции кои се опфатени со овој јавен оглас се однесуваат на ангажирање на образовни асистенти, пет извршители со завршено високо образование од областа на педагошките студии и сите наставни профили, педагогија, психологија и дефектологија, негователи во детски градинки, три извршители со завршено четиригодишно средно образование, негователи за потребата на Дневниот центар за деца со аутизам, два извршители, исто така со четиригодишно средно образование. Проектот неколку години наназад го спроведуваат општината, Агенцијата за вработување и UNDP, а се однесува на сите невработени лица. Со нивно времено ангажирање се овозможува истите за одреден временски период да бидат вклучени во системот на работно ангажирање, да добијат одреден месечен надомест, но и да се стекнат со одредени знаења и вештини барани на пазарот на трудот. Од друга страна, на крајните корисници на услугите им се овозможува помош и поддршка во делот на негата, образованието и згрижувањето. Можноста за пријавување кандидати по однос на овој повик за сите невработени трае од денес до 14 август. Правата и обврските ќе бидат уредени со склучување договор помеѓу Општина Штип и избраните кандидати.